Короната најсмртоносна досега. За последните 15 дена починале 33 лица, или вкупно од почетокот на пандемијата од коронавирусот во источниот регион починале 133 лица. Ова значи дека 33 проценти од вкупно починатите лица се во последните две недели во месец ноември. Според статистиката за последните две недели, Штип е град со најмногу починати лица, односно 16, а вкупно досега од почетокот на пандемијата со коронавирусот починале 47. Сите починале во болнички услови. Каква е ситуацијата во останатите градови? Кочани четири во последните две недели, или вкупно досега 19. Пробиштип две починати лица, Берово две, во Делчево три. Во општина Пехчево починале вкупно две лица и двете починале во последните 15 дена, и Свети Николе четири лица. Во меѓувреме, бројот на починати во Штип се искачи за уште еден, откако битката со ковид-19 ја изгуби пациент на 67 годишна возраст. Во моментов на инфективното и кожното одделение во Штип се сместени 69 пациенти. Во меѓувреме се зголемува бројот на ученици кои се во изолација. Од денес цело одделение третоодделенци од Основното училиште Ванчо Прке, заедно со наставничката, се испратени на настава од дома. Во утринските часови дојде наставничката и ме извести дека има симптоми некои во кои се сомневаме дека можеби е ковид, така да ради превенција и реков на наставничката, ова одделение целосно да замине, да следи настава, онлайн настава, без физичко присуство, се додека таа не изврши тестирање и додека не бидеме сигурни со резултатите од тестирање. Претходните две одделенија, по 14 дена поминати дома, веќе се вратија повторно на настава во училиште. Негувателка од детската градинка Вера Циривири Трена исто така е позитивна на ковид-19. По налог на епидемиолозите, нејзината група од девет дечиња од денеска превентивно заедно со негувателката се во изолација. Согласно протоколите, останатите активности во оваа градинка се реализираат непречено.